Од трет тематски тест по математика за шесто одделение, од тестот број 7 ќе ги разгледаме првите четири прашања. Првото прашање гласи: Бројот во дропката што покажува колку еднакви делови се земени од целото се вика броител. 3 поени. Второ прашање. На точките А, Б и Ц соодветно се придружени дропките. Треба да запишеме кои дропки. Да видиме цртежот. Броеви 4, 5, 6. Секоја единична отсечка е поделена на 1, 2, 10 еднакви делови. Еве три точки А, Б, Ц. На точката А и одговара дропката 4,1 десетинка, 2 десетинки, 3 десетинки, 4 десетинки. 4,4 десетинки, тоа 4 и 10 може да се скратат со 2, па ќе биде 4,2 петинки. На точката Б, 4,4 десетинки, 4,5 десетинки, 6 десетинки, 4,7 десетинки. На точката Ц, оваа точка можете со ред да си ги броите како што јас претходно броев, или ова е за половинката, 5,5 десетинки, ова ќе биде 5,4 десетинки. Се запишува и одговорите. Уште еднаш да спомнам дека 4 и 10 можете во првиот и третиот случај да ги скратите со 4, ќе имате 4,2 петинки, 5,2 петинки. И ова не би претставувало проблем да добиете 6 поени. Трето прашање. Запиши број во квадратчето за да биде точно. Значи имаме некој израз. 12 тринаестинки по што врз 3 ќе биде еднакво на 36 врз што? Проширување на дропка со бројот 3. Затоа се добил броител 12 по 3, 36. Овде ќе запишеме 3, а овде ќе запишеме 13 по 3 е 39. Тоа е едно барање и имаме уште едно барање. Да одиме со ред. Еве го одговорот на првото барање. Овде имаме собирање и одземање на дропки, тоа со еднакви именители. 13 плус 4, 14, 27 минус 12, ќе се запише овде, 27 минус 12, 15, 15 во именител го препишуваме. 15 врз 15 се крати со 15 или 15 поделено на 15 е 1. И овде се добиваат 6 поени. Четврто прашање. Дропките, две дропки, се еднакви бидејќи, кои дропки да видиме, една половинка и четири осминки. Бидејќи почнале со одговорот 1 по 8, што ќе запишеме ние, е исто што и 2 по 4. А пред тоа, погледнете го ова. Дропката А врз Б е еднаква со било која дропка С врз Д, ако е исполнет кој услов? А по Д да е еднакво на Б по С. Накрсно ги множиме. Се запишува потребниот одговор, рековме 2 по 8. Ова прашање носи 4 поени. Ги разгледавме сите четири прашања. Благодарам на вашето внимание.